Однесувајќи се како да не е цели 13 години на пазарот, Тесла скромно го освежи Модел S, притоа зголемувајќи му ја цената за цели 5000 долари. Дизајнот е незабележливо изменет со минимални стилски корекции, а од суптилните технички дотерувања единствено значајни за споменување се дополнителната камера сместена во предниот браник и автономијата продолжена на 660 километри. Затоа пак главните подобрувања се чувствуваат во внатрешноста и возењето, кое е покомфорно и потивко благодарејќи на звучната изолација, аеродинамиката и системот за активно поништување на бучавата. Слични зафати се применети и кај технички блискиот Модел X, а кога ќе започнат да се продаваат и во Европа не е објавено.